Медиумите се сведоци дека под притисок на јавното обвинителство, и тоа ова специјално јавно обвинителство, судот закажува рочишта и го повикува обвинетиот Ѓоко Поповски во време кога истиот се наоѓа на отворено боледување, за што повеќе пати досега на сите рочишта се прилага документација. И не само тоа што е тој на отворено боледување, туку се наоѓа и под медикаментозна терапија од два типа на дијагнози, која медикаментозна терапија се базира на наркотици, на лекови кои што делуваат против болки и делуваат околу подобрување на неговата депресивна состојба. Специјалното јавно обвинителство упорно инсистира на ваков човек да му се суди и да започне судењето, а пак судот, наместо да даде еден примерен период во кој што обвинетиот ќе се рехабилитира, ќе оздрави и ќе се оспособи да присуствува и да учествува на главната расправа, судот досега, а и сега, го насрочува предметот на многу кратки периоди кои не му овозможуваат на обвинетиот да ја подобри својата здравствена состојба. Сведоци сте вие, медиумите, дека ние категорички се бориме и реагираме како одбрана против тоа, меѓутоа резултатите, еве ги гледате какви се, односно дека повеќе пати досега се насрочува, а и денес се насрочи за 1 декември, значи за релативно краток период. Која беше причината да се појави господинот Поповски денеска? Дали можеби изјавата на обвинителката Фетај дека ќе го гони до смрт? Па секако дека човекот има длабоки психолошки причини, што и покрај тоа што е на отворено боледување, и покрај тоа што е под ваква силна медикаментозна терапија, се појави денеска. За жал, огромно учество во тоа имаат и медиумите, кои што целиот овој период просто еден силен притисок со изјаснување и известување само на оние околности што ги посочува специјалното обвинителство, се влијае на јавноста. Човекот е социјален човек, живее во определена социјална средина, има семејство и тој психолошки притисок, на постојан притисок на јавноста не може да го издржи и поради тоа и во ваква состојба во која вие денес го видовте во каква е, тој беше принуден да се јави и да покаже дека не му е намерата никаква да одбегнува, туку едноставно дека здравствената состојба не му дозволува да присуствува и учествува на расправа.